За прв пат сме во Орешани, а денес ќе видиме како тешко живее едно четиричлено семејство без основни услови за живот во 21-виот век. Денес одиме кај Златко Козмановски. Добар ден. Добар ден. Како си, Златко? Еве, ја празнам шахтава. Со вода и се полни, мораме да празниме за да може да педаше нао да испушта водата во септичкава јама. Зошто е тоа така? Зашто не имаме одлуч, не имаме кај да улзи водата. И вака постојано, со недели, месеци и години ова го правите? Да. Со месеци и години. Точно. Тешко ли е да се живее вака? Тешко е, многу тешко. Ти ми раскажеш ли од почеток твата приказна? Со години се мачиме за одбот. 5-6 години наназад го вака сме со пругава се мачиме. Падиме од шактава вода, едно во буриња и ја носам со буѓе надбор. Тука канализација да испух. Ајде да ми раскажеш, да седнеме и детално да ми кажеш се. Thank you.